Првиот независен модел на перформансната марка на Сеат ќе дебитира наскоро. Како што е најавено, на купувачите ќе им бидат понудени дури девет погони, меѓу кои две моќни плагин хибридни верзии, заедно со неизбежните конективни технологии, модерните системи за безбедност и удобност. Така, новиот спортски кросовер купе ќе влезе во друштво на најсовремените конкуренти. Дизајнот на Купра Форментор ја истакнува неговата разноврсност и емоционалност. Посакуваната динамика се изразува со пропорциите и неговата издолжена хауба, како и со лесни алуминиумски тркала од 18 или 19 инчи со посебен изглед. Најмоќната варијанта е со турбобензински мотор со 310 коњи, што емоционално ја зголемува привлечноста на возилото со неговиот звук. Во следните недели ќе бидат достапни дополнителни погони базирани на три разноврсни технологии: TSI бензин, TDI дизел и плагин хибрид. Опсегот на погонот е поделен на две категории: Купра Форментор и Купра Форментор VZ, што е издадено од шпанскиот збор велоз, што значи брз. Комбинацијата на моторот со внатрешно согорување со електричен мотор нуди извонредни перформанси. Дволитрениот TSI со погон на сите тркала 4Drive и седумстепениот DSG го забрзува Форментор за 4,9 секунди до стотка, постигнува 400 њутон метри и повеќе од 250 километри на час максимална брзина. Најбрзата едиција на Форментор е опремена со адаптибилна контрола на шасијата како стандардна, што ја регулира силата на амортизерот за секое тркало во зависност од еден од петте режими на возење избран од возачот. Профилите може да бидат избрани со помош на копчето за избор на новиот спортски волан. Користејќи го лизгачкиот за допир DSC, достапен во индивидуален режим, Купра Форментор исто така нуди поголема контрола на динамичните карактеристики на возењето на кросовер до 15 нивоа. Ова значи дека не само амортизерите, туку и контролата на суспензијата може да се прилагодат за да одговараат на вашиот сопствен вкус. Возачот има корист од прогресивниот управувач и системот за сопирање од 18 инчи на Брембо. Производствениот модел скоро одговара на концептното возило што беше представено за прв пат во 2019 година на салонот во Женева. И покрај неговите теренски квалитети и импресивниот изглед, силуетата на Купра Форментор изгледа компактно, спортски и естетски. Неговиот преден дел со багарното лого Купра, целосните лед фарови и двата големи влеза за воздух го подвлекуваат спортскиот изглед на возилото. Ако му пријдете на Форментор од позади, издувниот систем со четири издувни цевки јасно покажува дека станува збор за спортист. Динамичните задни светла со натпис Форментор и континуираната светлосна лента ја нагласуваат ширината. Благодарение на своите дарежливи димензии, Купра Форментор ги исполнува барањата на денешните клиенти. Со должина од 4,45 метри, ширина 1,84 и висина 1,51 метар, Купра Форментор претставува стандард во однос на удобноста и лесната употреба. Купра Форментор е опремен со современи системи за инфозабава и поврзување. Визуелниот кокпит со дисплеј со висока резолуција од 10,25 инчи може да се прилагоди. Тој нуди спортски поглед специјално развиен за Купра, со информации како што се брзина, вртежен момент, моќност, притисок на турбото, засилувањето и вредности на забрзувањето. Целокупниот пакет вклучува и 12-инчен инфозабавен систем со фина резолуција на дисплејот, 3D интернет навигација и намален број на фиксни копчиња. Купра Форментор може да излезе со цела низа технологии за безбедност и удобност. Овие вклучуваат, на пример, прилагодливи адаптибилни контроли на крстарењето, асистент за патување, како и асистент за помош на страна и излез и асистент за итни случаи, кој ја следи активноста на возачот. Доколку возачот не реагира, возилото конечно се сопира целосно и се вклучуваат светлата за предупредување за опасност. Веднаш штом автомобилот ќе запре, алармите за системот за е-повици помагаат.